Jovica, dobro večer, да слушнеме и подетално. Да, добро вечер Александра, како и што најави, апелациониот суд одлучи донесе одлука која што е во корист на експецијалната јавна обвинителка Катица Јанева, со која одлука првостепената одлука за нејзин притвор од 21 август се ублажува и да добива мерка на куќен притвор. Од апелациониот суд не откриваат повеќе детали за таа одлука, она што официјално успеавме да го обезбедиме од нив преку текстуална порака, ни одговорија дека приначено е првостепеното решение и одредена е мерка на куќен притвор заедно со мерки на предпазливост за поранешната експецијална јавна обвинителка Катица Јанева. Ови информации ги добивме од апелациониот суд. Инаку Катица Јанева пред околу 2 часа со полициска придружба излезе и го напушти притворското одделение во Шутка, а беше донесена тука во зградата која што се наоѓа позади мене во стан на незиниот син Лазар Јанев. Таа беше со качулка на главата, придружувана од двајца полицајци и со марама на рацете, сокривајќи ги лисиците на незините раце. При симнувањето од возилото на полицијата, кратко искоментира само на полицијските службеници, рече «Држете ме за двете раце», а потоа не одговори на ниту едно од многуте поставени новинарски прашања. Инаку попладнево по одлуката на апелациониот суд со свој коментар и критика се јавија и од опозицијската партија ВМРО-ДПМН, кои пак рекоа дека да ја најдеа торбата Луи Витон, сигурно и неа ќе ја вратеа со се илјадниците евра, но нема потреба бидејќи таа торба ниту пак се бара. Да не беше трагична, одлуката за слободувањето на Катица Јанева од притвор ќе беше смешна, велат од опозицијската партија ВМРО-ДПМН и додаваат дека нема подобар пример како тоа функционирало, како што велат тие кацарска судството и рускоска обвинителството на начинот на кој што тие ја воделе истрагата за случајот Рекет. Инаку во случајот Рекет прво осомничен е Бојан Јовановски, второ осомничен е Катица Јанева, трето осомничен е Зоран Милевски Кичец, кој исто така се наоѓа во домашен притвор, а на денешна посветена и специјална пресконференција на адвокатот на Бојан Јовановски, Сашо Дуковски, посветена на неговата здравствена состојба, уште еднаш потврди дека Бојан Јовановски се наоѓа во животно загрозувачка состојба и дека во затворот е подлежен на дискриминација и дека терапијата која што му била препишана од страна на специјалист не била давана на Бојан Јовановски. Имаме подготвено прилог на оваа тема, предлагам да го погледнеме. Бојан Јовановски е во животно загрозувачка состојба. Неговиот адвокат на наменска пресконференција рече дека од 120 дена поминати во притвор, неговиот клиент 30 пати бил во болница, а во затворот не ја добивал препишаната терапија. Некое медицинско лице да си дозволи да не ја ординира таа медицинска терапија од само нему познати причини 3 недели, кога станува збор за животно загрозувачка состојба. Да, ќе следат соодветни поднесоци, представени во кривични пријави за неколку кривични дела. Намалувањето на желудникот со цел намалување на телесната тежина го донесе Бојан Јовановски во ваква состојба, додава Дуковски. 15 дена по препораката на специјалистите е со нефункционален изголемен бубрек и има темна мокрача и столица. Лекарот Зоран Спировски од торакална и васкуларна хирургија вели дека е неопходна хоспитализација. Од доставената документација се гледа дека пациентот има повратна храна од желудникот во хранопроводот, особено кога пациентот е во легната положба. Има воспаление на дишните патишта, како и проблем со вратниот и градниот дрбет. Адвокатот секојдневно го посетувал Јовановски, но вели дека освен за здравствената состојба, не може да разговараат за ништо друго, ниту пак да се подготвуваат за одбрана во предметот. Не бараме милост во ниеден момент, но тој е граѓанин како сите други и заслужува најмалку еднаква нега. Ние не бараме таа нега да биде извршена во некаква приватна клиника или надвор од Република Македонија, туку во универзитетските клиники и во болницата 8 септември право на здравствена заштита која што му следува на
на секој пациент во Република Македонија. Јовановски зад решетките, но и на одделенијата во болницата бил дискриминиран поради неговата сексуална определба. Секојдневното негово депривирање, омаловажување во врска со сексуалната негова определба. Од разни лица, почнувајќи од медицинарите. Јас се извинувам што ќе го потребам овие зборови, но му се има случајно повеќе од неколку пати на обвинетиот при медицински преглед да ги слушне медицинските лица како рекле, па што ако умре педерот? Нека умре педерот. Баш ме интересира каде е сега ЛГБТ заедницата. Здравствени проблеми има и Катица Јанева, која на 3 декември ќе треба да се појави во судница, но овој пат на клупата како обвинета. Бојан Јовановски и Зоран Милевски веќе неколку пати досега биле во судница за различни кривични дела. Обвинението кое Рускovska го поднесе е на повеќе од 50 на страници, а на половина од нив е испишана скапата гардероба и уметничките слики на Бојан Јовановски и Катица Јанева. Така, инако случајот рекет за подсетување на јавноста беше обелоденет од страна на јавното обвинителство и Вилма Рускovska на 15 јули оваа година, кога првично беа во притвор одредена мерка притвор за Бојан Јовановски, Зоран Милевски Кичеец, а подоцна 24 септември за Зоран Милевски Кичеец беше ублажена мерката притвор и тој се наоѓа во куќен притвор. Инако случајот рекет е за изнуда рекет како и злоупотреба на службената положба на Катица Јанева, а случајот прв го пријавил и премиерот Зоран Заев, бизнисменот Орце Камчев, кој доставил и видеоснимки до обвинителството, а во привештачењето на одземените мобилни уреди, останати компјутери и лаптоп компјутери, биле пронајдени фотографии на специјалната обвинителка Катица Јанева, фотографија со 50.000 евра. Инаку, рочиштето прво за овој предмет е закажано за 3 декември, кога Катица Јанева за прв пат ќе треба да седне од другата страна во судницата, односно во овој случај како осум за злоупотреба на својата службена положба и овластување. Александра, за сега со толку информации, во текот на утрешниот ден се очекува апелациониот суд со повеќе информации да информира за какви гаранции, дали има воопшто гаранции за одлуката која што во текот на денешниот ден е донесена за Катица Јанева од притвор да заврши во куќен притвор.